Новогодишната приредба „Новогодишна магија“ на дечињата од детската градинка „Вера Цирвири Трена“ од Штип денес беше претставена пред штипската публика. Со подготвен репертоар на новогодишни песни, игри и танци, денес тие блеснаа на сцената и ги стоплија срцата на своите родители, баби, дедовци и роднини. Директорката Ивана Ангеличкова истакна дека приредбата се подготвувала во изминатиот период, а за ваквата реализација се заслужни воспитувачките како и стручните лица. Додатно изјави за оние кои што не можеа денес да присуствуваат, да повелат в петок од 17 часот на шеталиштето на град Штип. Денес децата од детската градинка „Вера Цирвири Трена“, поточно децата од големите групи, потпомогнати од стручна служба и нивните воспитувачки и негователки, припремија една новогодишна приредба наречена „Новогодишна магија“. Низ песна, забава, музика ќе ја испратат старата година и ќе ја пречекаат новата година заедно со Дедо Мраз. Ја користам приликата да кажам дека сите оние кои што денес не можат да дојдат да ја гледат, ќе ја емитуваме новогодишната приредба во петок во 17 часот на шеталиштето на град Штип. Инаку, новогодишната приредба денес се изведуваше на концертната сала при Економскиот факултет во Штип, а на истата беше присутен градоначалникот и претставници од локалната самоуправа, како и родителите и роднините на самите дечиња.